Екипата на Народниот театар од Битола е во интензивни подготовки за четвртата премиерна представа за оваа година Антонија и Клеопатра од Вилиам Шекспир, а во режија на Џон Блондел. Well, the rehearsals are going very well. I mean, certainly there's a kind of flow that a rehearsal process. Пробите одат многу добро. Со секоја наредна проба додаваме нешто ново. Возбудата се зголемува. Денес споменавме низ многу работи и утврдивме и развивме повеќе сцени. Денес е еден од поактивните денови со вакво темпо и екипа би работел по цели денови. Одат квалитетно, брзо, ефективно, затоа што работата со Џон е таква за нас веќе позната, ние сме веќе добар тандем и се разбираме, така да после Хенри пробаме да откриеме, ако веќе не е се откриено во Цветов, значи нови релации, нов начин на постигнување на самата сцена, на ова да дојдеме од друга страна да стигнеме до емоциите, од друга страна да стигнеме да го завртиме целото тоа, а повторно да биде органично и да функционира онака како што предпоставуваме дека треба, затоа што се уште не знаеме како. Екипата ја сочинуваат Петар Спировски, Сонја Михајлова, Борче Ѓаковски, Елена Моше, Викторија Степановска, Марјан Гергиевски, Антонија и Клеопатра, ги играат Петар Горко и Валентина Грамосли, кои слават јубилеј, односно 20 години од првата заедничка представа, инспирирана од Шекспир, кога ги толкува улогите на Ромео и Јулија. Сепак е, иако е тој богот на тогашницата, да речем, кога владее со светот, значи владее со една третина од светот, значи околу, како да кажам, може би Путин денес, не знам, не сакам да се именувам со ниде, да се идентифицирам со никој од сегашните моќници на светот. Меѓутоа, значи, еден човек кој има таа моќ, меѓутоа кој е сепак човек. Заљубен во Клеопатра неизмерно, не знаејќи дека тука се случува најголемиот негов пораз во суштина. Самата љубов го носи до негово уништување, до губење за прв пат на првата битка и од тука тргнува неговиот пат до неговото убиство. Меѓутоа, љубовта е толку голема, Ромео и Јулија, значи на 40 на меѓу 40 и 50 години, така сме тука со Вале. Еве, 25 години, пардон, 20 години славиме од Ромео и Јулија годинава ова лето. И се надевам дека ќе видите некако многу поинаква Ромео и Јулија, тоест Антонија Клеопатра во изведба на нашиот театар со многу ова сценографија која добро не е доправена, малку нешто да ги кажеме на публиката, само делче од неја. Во секој случај големо задоволство и голема чест ми е дека и му благодарам на Џон дека имаше доверба во мене да ми ја даде ова улогата на Клеопатра. Значи, како што кажав, големо задоволство и голем предизвик. И навистина захтевен лик, кој што е многу комплексен. И ево, се трудиме некако јас да се доближам до неа, до Клеопатра, кралицата над кралиците, и да го постигнам оно што таа го постигнала. Значи, таа се борела и постигнала да го заштити своето кралство и да го заштити се што може околу себе, својот народ, својот син, со Цезари, својата љубов кон Антонија и така натаму. И сега јас се борам да ги постигнам сите најзини карактеристики, онака како што таа грчевито се борела за себе и за оно што го сакала. Соработката со Блондел, битолчани ја паметат преку представата Хенри VI, со која битолските актери учествуваа на Интернационалниот фестивал на театарски класици во Пекинг, како и во Глоуб театарот во 2012 година, домакинот на културната олимпијада во Лондон. Oh well, this is I love working here. Обожавам да работам тука. Целиот тим е одличен. Се чувствувам како секој кој е вклучен во оваа представа да е дел од ова големо семејство. Секој истражува, многу сум возбуден, а таа возбуда се чувствува и кај секој член од екипата. Тоа е одличен знак за мене. Сакам да ги градам работите низ оптимизам и низ висока енергија и преку она што луѓето го прават најдобро. Има голем ентузијазам и оптимизам.
Почестен сум што повторно ќе режирам дело на Шекспир на македонски јазик. Најдоброто ќе се случува на самата премиера, истакна Блондел. This play is, I think, Shakespeare working at the ова представа Шекспир ја работел на врвот на неговата творечка моќ. Има 43 сцени, но ние многу од нив скративме и создадовме наше видување на делото. Во разговорот со актерите го создававме и текстот. Во Битолски театар има актери кои ова можат да го работат и го прават најдобро. Прво е предизвик и за мене, и за актерите, и воопшто за мене е најтешката представа на која што сум работел досега. Инаку уште една моја представа ќе биде изведена на во Битола на Шекспир фестивалот на 27 јули. Преводот на текстот за оваа театарска представа го направи Драге Михајловски, а премиерата ќе биде на Шекспир фестивалот, најави уметничкиот директор Благо Мицевски. Едноставна е причината, ние имаме сега тој фестивал Битола Шекспир фестивал кој што ќе почне со премиерата на оваа представа и некако стана логично пред домашната публика и пред многуте гости да покажеме еден наш продукт, а од друга страна тоа пак ни овозможува размени и гостување со представи кои што се направени од Шекспир, како што беше на домашното гостување на Отело на фестивал во Србија. Големиот успех со представата Хенри VI некако ни даде за право да направиме уште една представа по Шекспир со Џон Блондел. Овој пат тоа е Антони Клеопатра и мислам дека до сега никој не изведувал во Битола и во Македонија. По превод на Драги Михајловски, тоа е еден таков голем предизвик за сите нас, затоа што станува пак збор за една таква голема представа и мислам дека фестивалот сега тоа го заслужува, ќе биде трето издание. Соработката помеѓу Народниот театар од Битола и Џон Блондел е континуирана и се одвива подолг период, а со новата премиера, освен на Битола Шекспир фестивал, ќе се настапи на овогодинешното издание на фестивалот Охридско лето.